Од утре започнува да важи задолжителната обврска за носење зимска опрема во возилата за возачите на автомобили, џипови и лесни камиони. Задолжително е носење зимски гуми и синџири, а за возачите на автобуси и тешки камиони и лопата, ако на погонските тркала не може да се постават синџири за снег. Обврската за задолжителна зимска опрема трае до 15 март следната година. Со соопштение излегоа и од Секторот за внатрешни работи Битола, во кое се наведени одредбите утврдени во Правилникот за задолжителна опрема на возилото, велосипедот и запрежно возило за безбедно учество во сообраќајот на патиштата, како и на трактори за безбедно извршување на земјоделски, односно шумски работи. За моторните возила со тежина која не надминува 3500 килограми, во зимската опрема се вклучени зимски гуми на сите тркала со минимална длабочина од 4 милиметри, гуми со летен профил на сите тркала со најмалку 4 милиметри длабочина по слојот што гази. Ако возилото во приборот има синџири за снег со адекватна големина за погонските тркала или други соодветни помагала. Како зимска опрема за моторни возила со погон на четири тркала, потребни се зимски пневматици на сите тркала, со минимална длабочина на шарите на слојот што гази по обем и широчина од 6 милиметри. Како зимска опрема на моторни возила со најголема дозволена маса, која надминува 3500 килограми, се подразбира зимски гуми на погонските тркала со минимална длабочина на шарите на слојот што гази, по обем и широчина од 6 милиметри, пневматици со летен профил на сите тркала со длабочината на шарите на слојот што гази по обем и широчина со минимум од 4 милиметри. Ако возилото во приборот има синџири за снег со адекватна големина за погонските тркала или други соодветни помагала, автобуси и товарни моторни возила кои поради технички причини не можат да постават синџири за снег на погонските тркала, треба да имаат зимски пневматици на погонските тркала и прирачен алат лопата. Санкционирањето во претстојната зимска сезона ќе биде согласно постојниот правилник за зимска опрема во автомобилите, со кој се пропишува казна од 45 евра во денарска противвредност, односно на возачот ќе му се регистрираат 25 негативни бодови. Надлежните посочуваат зимската опрема која треба да ја поседува секое возило е важен елемент во безбедноста на сообраќајот.